Здраво, другарчиња! Јас сум Маца од градинката Кочораци. Денеска решив да се забавуваме со една весела математика. Но предходно, ајде да ве прашам нешто. Дали се согласувате со мене дека пролета е најубавото годишно време? Нели е така? Погледнете надвор, се е толку шарено, сите цветови расцветале во разни бои. Има виолетови, има црвени, портокалови, розеви, бели, жолти. Ама и тревичката погледнете колку е убава. Има многу инсекти. Ајде сега да играме една игра со која ќе се опуштиме малку. Може? Ајде вака ќе направим. Јас ќе бројам од 1 до 3. А вие на бројот 3 ќе ги затворите сите очињата. Договорено? Ајде. 1, 2, 3. Ајде, затворете ги очињата сите. Сите. Ете така. Браво. Е сега, замислете си дека се наоѓате на една голема ливада. Колку многу цветови има тука. Уф, колку убаво мирисат. Леле, а колку многу инсекти има околу нас. Шарени пеперутки, вредни пчелки, мравки, убамари. Се слуша и црцорењето на птиците. Колку е се мирно и тивко. Би сакала да си легнам на овој зелен килим и да си одморам. Ла-ла-ла-ла-ла. А, што ли е тоа? Што се доближува кон ливадата? Ајде, дечиња. Сега јас ќе бројам повторно од 1 до 3, а вие на бројот 3 ќе ги отворите очињата. 1, 2, 3. Ајде сега да слушнеме една кратка приказна и да видиме што беше тоа што ни се доближи кон ливадата на која отпатувавме со мислите. Ла-ла-ла-ла-ла, јас сум Марија, по цел ден играм и пеам, и на цел глас се смеам. Леле, каде сум јас? Каква е оваа убавина? Леле, колку убави цветови. Уф, повторно пејќи и скокајќи, заборавив да се вратам навреме дома. Сега мама сигурно ќе ми се налути и ќе ми искара. Што да правам сега за да ѝ се извинам? Ми текна. Ќе направам еден голем букет и ќе ѝ се извинам. Така Марија клекна во зелената тревичка и почна да бере цвето. Додека береше, пеперутките летаа околу неа. Две пеперутки слетаа на незината рака. Продолжи да бере од цветовите. Сакаше да направи еден голем букет. Во тревичката здогледа три преубави бубамари. Таа почна да си пее и на незината песна се предружија четири преубави ластовички. Така Марија направи еден голем букет и со трчаници отиде право дома да ѝ се извини на незината мајка. Ете така, другарчиња, тоа беше една кратка приказна за прошетката на Марија во ливадата. Ајде сега да ми помогнете нешто.
Може ли? Знаев дека можам да побарам помош од вас и дека нема да ме одбиете. Но пред да ви кажам зашто ми треба помош, да ве прашам, знаете ли вие да броите до 10? Да, ајде заедно да изброиме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво! Па вие навистина сте знаеле да броите. Ајде сега, вака, да ве прашам нешто. Марија реши да направи голем букет за незината мајка, за да ѝ се извини што повторно задоцнила дома. Ајде да видиме на оваа слика, еве ја Марија. И во рацете го држи букетот. Значи, има колку букети Марија направено? Еден букет. Што гледаме на следната сликичка? Тука гледаме рака, која покажува некој број со своето прсте. Колку прстиња има исправено, ќе изброиме ли? Ајде. Аха, едно прсте. И еве го бројот 1. Вие сте уште малечки за да научите да ги пишувате бројките, но убаво е да знаете како тие изгледаат за да можете да ги препознаете. Што е ова на сликата што гледаме? Така е. Тоа се пеперутки. Пеперутките што летаа во ливадата и што и застануваа на Марија на незината рака. Ајде да изброиме колку пеперутки гледаме на сликата. 1, 2 пеперутки. Така е. Еве го повторно рачето со своите прстиња. Ајде да видиме тука колку исправени прстиња има. 1, 2, така е. А сега да видиме како изгледа бројот 2. Еве го бројот 2. Додека Марија береше букет за незината мајка, во тревичката здогледа Буба Мари. Ајде да видиме колку Буба Мари гледаме ние на оваа сликичка. 1, 2, 3 Буба Мари. Така е. И повторно, еве ја раката со прстиња. Колку прстиња гледаме исправени? 1, 2, 3 прстиња. А сега да се запознаеме со бројот 3. Еве како изгледа бројот 3. А дали се сеќавате во приказната дека спомнавме Марија додека пееше и го береше букетот, на гранката застанаа неколку ластовички и се придружија во пеењето. Ајде да видиме колку ластовички пееле заедно со Марија. 1, 2, 3, 4. Така е, дечиња, браво. Аха, еве ја повторно раката. Ајде да видиме сега на оваа рака колку исправени прстиња гледаме. 1, 2, 3, 4. Браво! И еве го бројот 4. Што гледаме на оваа сликичка? Гледаме еден убав црвен цвет. Ајде сега да ги изброиме колку ливчиња има ова цветче. 1, 2, 3, 4, 5. Браво, дечиња. И еве ја раката со сите прстиња исправени. Колку прстиња има една рака? Ајде да изброиме.
Eden, dva, tri, četiri, pet. Taka je. Jedna raka ima pet prstinja. I eve go brojot pet. Što gleda me na ova fotografija? Eve gi vrednite pčelki koji sobira med od cvetovite. Ajde, sega so vaša pomoš da gi izbrojime pčelkite na slikata. Eden, dva, tri, četiri, pet, šest. Šest pčelki. Sega imame jedna cela raka i jedno prste od drugata raka. Ajde da izbrojme koliko skupno prstinja ima. Eden, dva, tri, četiri, pet, šest. Taka je. I eve go brojot šest kako izgleda. Eve gi preubavite mirizljivi cvetovi vo livadata. Ajde sega da gi izbrojme ovije cvetovi. Eden, dva, tri, četiri, pet, šest, sedum. Taka je, bravo. Eve gi povtorno prstinjata. Ajde povtorno da gi brojime prstinjata. Eden, dva, tri, četiri, pet, šest, sedum prstinja. I ajde da vidime kako izgleda brojot sedum. Eve vaka. A sega na ova fotografija gledame jedna buba Marka. No, znajte li sega što ke brojime na buba Marata? Ajde da gi izbrojime ovije crveni točki koji gi imaat buba Marite na nivnite krilca. Može? Ajde. Eden, dva, tri, četiri, pet, šest, sedum, osum, taka je, osum točki na krilcata na buba Marata. I povtorno prstinjata, eden, dva, tri, četiri, pet, šest, sedum, osum prstinja. I eve go brojot osum. Eve gi raznite insekti koji gi vidovme na livadata. Ima peperutki, bumbarčinja, polžavčinja, pčelki, mravki, bubamari. Ajde da izbrojme na ova fotografija koliko insekti ima. Eden, dva, tri, četiri, pet, šest, sedum, osum, devet insekti, taka je. I eve gi povtorno dve račinja. Eden, dva, tri, četiri, pet, šest, sedum, osum, devet prstinja. Onoliko koliko što imaše insekti na slikata. I ajde da go vidime i brojot devet kako izgleda. Aha, što li gledame ovde? Gi gledame vrednite mravki kako nosat brojki. Ajde da gi izbrojime mravkite sega. Eden, dva, tri, četiri, pet, šest, sedum, osum, devet, deset mravki. A tuka što li gledame? Gledame dve račinja. Ajde da izbrojme koliko vkupno prstinja imat dve te račinja. Jedno, dve, tri, četiri, pet, šest, sedum, osum, devet, deset prstinja. Dve račinja imat deset prstinja.
и еве го бројот 10 како изгледа. А сега сакате ли да ви предложам неколку вежбички? Еве вака. На оваа слика гледаме една гасеница. Можете вие или со боичка да боите и додека боите да си броите колку крупчиња ќе избоите. Или доколку имате вакви топчиња во боја, можете да земете лепило и да го залепите на крупчињата од предходната сликичка. Едно тука ќе залепите, тука ќе залепите. Еден, два, тука еден, два, три и така натака. Следната вежбичка, што ли гледаме тука? Тука гледаме жаби. Ајде да видиме колку жаби гледаме. Една, две жаби. А од следната страна гледате, еве ги прстињата кои ние ги броевме, додека ги учевме бројките. Ајде да видиме сега колку прстиња има тука. Едно, две. Значи тука има две жапчиња, тука има две прстиња. Ќе ги поврземе со боичка овие две сликички. Овде гледаме една верверичка. А тука гледаме едно, две, три прстиња. Не, треба да најдеме каде што има едно прсте. Еве на оваа фотографија. Значи, ќе го поврземе ова прсте со верверичката. А тука гледаме една, две, три патки. И тие ќе ги поврземе со трите прстиња. Ајде да видиме следната вежба. Аха, оваа вежба е слична како предходната. Од левата страна гледаме боички во разни бои, а од десната страна ги гледаме прстињата. Вие треба да изброите колку боички има од левата страна, да поврзете со онолку прстиња колку што има исправено на десната страна. Можете оваа вежба да ја решавате заедно со помош на вашите родители. И последната вежба е исто така со прстињата, меѓутоа овој пат од десната страна ви се прикажани броевите како се пишуваат. Оваа вежбичка можете да ја решавате заедно со мама и со тато, за да ви биде полесно. Се надевам дека ви се допадна и дека научивте да броите до 10 и дека повторно ќе сакате да се дружиме. Чао!